Антикорупцијската комисија од наредната година ќе ја испитува имотната состојба и судирот на интереси на судиите и обвинителите. Оттаму вела дека планот за проверки каде што има сумнежи веќе е скроен, но иако имаат волја за големата операција, се жалат на ограничени кадровски и технички ресурси. Барати со работка со останатите истражни органи. Испитувањето на имотната состојба е нова надлежност на Државната комисија, за чие спроведување потребно е зајакнување на постојните човечки и материјално-технички услови и вклучување на други истражни органи. Нивните анализи покажале дека правосудството подлежи на корупција, па затоа се одлучиле за ваков чекор. Антикорупционерите бараат и конкретен план за распределба на работата, бидејќи велат бројките не се мали. Се работи за околу 600 судии, плюс поротници и обвинители. Премиерот Заев го критикува судско-обвинителскиот систем со образложение дека се е контролирано од одредени судии кои се на мокни позиции. Освен антикорупцијска, побара да се вклучат и судскиот совет и советот на јавни обвинители, кои би ја испитувале професионалноста и одговорноста при одлуките за застарени предмети. Секој судија и обвинител треба да ги декларира сите адвокати, правни застапници и обвинители од своето обкружување со кои на било кој начин се поврзани или биле поврзани во судските постапки што ги воделе. Истовремено, најавувам дека преку институциите ќе започнеме контрола на сите лекарски потврди за домашен притвор или за привремено пуштање од затвор по кој се случило бегство. Владата ја повикува и Европската комисија веднаш да го стартува инструментот за мониторинг на судски случаи од висок профил. За повикот на Заев до истражните органи се огласи и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицкоски, кој вели е доказ дека владата досега не правела ништо за подобар правосуден систем.